Од првиот ден кога дојдов како градоначалник, имајќи во предвид дека општина Битола го има еден од најгорливите проблеми, а тоа е загадувањето, мојата концентрација беше всушност насочена кон обиколницата, затоа што знаеме дека со нејзиното нефункционирање всушност низа возила влегуваат во нашиот град. Токму затоа и во многу други наврати кажав дека придонесов за да се забрзаат активностите околу обиколницата, меѓутоа регулирањето, значи, кое што деновиве е веќе кажано и најавено, е исто така во таа насока да максимално бројот на возила кој што може да биде пренасочуван и во овој период кога се врши всушност санирање на свлечиштето, да го избегнеме влезот на возила во нашиот град и на тој начин всушност допринесеме на некој начин за помало загадување во нашата средина и во нашата околина. Со семафори ќе биде, така? Да, со семафори, со регулирање на светлосна регулација, да кажам, за да се изведуваат и изведбените активности, меѓутоа и паралелно се овозможува возилата да проаѓаат по заобиколницата.